Огнен, добре да е во Жешко Столче, по втор пат. Како си? Добро те најдов и фала ти на поканата, брат. Одличен сум, супер. Многу работи се смени од последното твое гостување. Поминаа 2 години. Така, да. Пред... Има 2 години, како што па, има си. Дори повише може. Да, да, така, нешто. Има, да, доста работи. Баш тогаш бев на, да не кажам, на почеток на кариера, ама само што завршив со Звездите на Гранд, нели? Имав прилика да гостувам кај тебе, ти ме покани тогаш и со задоволство дојдов и кај тебе си имат многу работи сменото, не само кај мене. Дел си и баш ми е мерак што идеш нагоре, да, да, нагоре. Сега е подобро. Нормално. Дел си од проектот Македонија во срцете носим. Како се најде во тој проект и какво значење има за тебе? Па, тој проект се спрема уште од пред година дена, е најавен. Продукција Скендеровски ме побара и ми рекоа дека ќе има проект во врска со Македонија, субој македонски патриотски песни, дали сум заинтересиран и без размислување го прифатив, бидејќи многу си ја сакам татковината пред се, а после нормална македонската песна, така да седнавме, се договоривме и го прифатив, еве се јас мени сите градови из Македонија и супер си, си тече. Видовме дека одлично ти оди пењето на фолк песни, дали си размислувал да се пробаш во тој жанр? Па да ти кажам искрено, си терам само поп кариера, за авторска музика ќе си продолжам да си снимам поп. Може некој ете етно поп да го кажам, до таму би идел максимум, а на настави пеам во глобала се, еве сега кои имаме приватни забави, на тие забави пеам од најнародно до најзабавно, буквално се немам проблем со тоа, ама сега за сега не би снимал ништо друго авторско, него само поп музика. Ја извади твојата нова песна. Ја пееш на српски. Зошто се одлучено да биде на српски песната? Па, искрено да ти кажам, тој пазар кога го бркам таму горе во Србија, пробав јас еднаш извадив и љубиме со македонски текст таму во, за кај нив. Тоа е чист поп, љубиме, ова е пак малце нешто етно влече во километриме и си реши, викам од сеја панатаму, кога ќе вадам песни во Србија, ќе ги снимам на српски, во Македонија си снимам македонски, нормално јас сум си од Македонија. Баш добивав и доста критики порано, сега ги гледам дека ги нема толку тие критики, као зашто ти си македонец, зашо пееш на српски. Таму сум почнал кариера на Звезда Гранда, ако гледаме така и то што ми е најголем идол, то што истото го правиш и си снимаш и на српски, и на македонски, не гледам никаков проблем. Така да, ова, а, еднаш направив грешка, тоа морам да го признам, и Лазар Цветковски беше во право за првата песна, 2 верзии сакав јас да снимаме, прво македонска и српска, и он ми кажа или сними македонска или српска, ма јас ти кажувам чим си веќе таму, Лазар сам ми кажа сними си српска, немој вика, ќе изгориш песната и така и се случи. И тоа ми ете, како да кажам, како грешка, но си ја знам веќе како ми и како да ги правам понатака проектите. Дали добро праѓа новата песна? Па да ти кажам искрено, уште е тазе, не можам да кажам ни да ни не, ама по публиката и по интеракциите гледам дека иде на добро и се надам дека така и ќе продолжи. Сеја за сеја супер. Идентичен на сподот како оние на Саша Ковачевич. Дали може би ти он и дол? Салим е многу добар другар пред се, многу се дружиме, нормално и постаре од мене и еден од идолите музички ми е, бидејќи има прекрасна балканска кариера и секој би сакал да има кариера како неговата. Но тоа што така е случајно, не е дека јас го копирам, него баш он ми даваше идеи за спотот. Јас све сум правил да се спотои тука и решив се малце да сменам, некоја промена да направам. Но нема визија како, што и каде. И он ми даде добра идеја, ми рече снимај нешто, вика на море, снимај нешто ако имаш можност за во Египет. И случајно со Fibula Travel договоривме, они ми се спонзори, благодарение на нив се одобри за Египет и таму го изработевме спотот. Какво мислење имаш за овие што купуваат плави значки на Инстаграм? Да си прегјутам или да си кажам? Па јас и јавно го пишав тоа, бидејќи не знам, мене ми е малце смешно и чудно тоа. Малци самиот Инстаграм ја поремети логиката, бидејќи ти ако си влијателна личност треба тоа бесплатно да биде, а не се секој што сака да е влијателен и да биде, да мисли дека е познат, да има плава значка. Така да изгуби смисла целото тоа и не го поддржувам искрено. Ако направат нешто кој што се збореше, се смени бојата за тие што имаат правилна верификација, тогаш ќе го разберам, ама вака сите со исто значче, не ми значи. Јас одма реков и нема шанси тоа да го направам. Ако треба, ќе си останам цел живот без верификација, него да бирам кој секој втор. Кое е најголемото разочарување што ги имаш доживеано до сега? Најголемото разочарување во животот, па смртта на Вујко ми, тоа ми е, тоа ме погоди многу и највише ме разочара. И од тогаш ми се смени цел живот и контекстот на живот и размислувањето и се некако преку ног нагло. Тоа ми е најголемо до сега. Кој е најдобриот совет што го имаш добиен и од кого?
Па најдобар совет, имам повеќе добивано, ќе ги памтам од ќе ја дадам за пример Марија Шерифович, бидејќи до сега све што ми кажала кога сум почнал со кариера, она ми беше ментор, нели? Све било управо, да бидам свој, да си тера кариерата без да имитираш некого и да работиш само цело време турбо, зашо без работа нема успех. Доста се шпекулираше дека ти и Лина сте биле во врска. Ти не откриеше дали сте биле стварно во врска? Не, јас и Лина... Сите вика дека ти лажеш кога ќе кажеш дека не сте биле, а дека сте биле. Знам кој ти го имал кажа ново да ја прашиш и да ја поздравиш таа личност. Баш пред две недели со нејзи исто се расправ на таа тема. Ја и Лина сме многу добри пријатели, колеги пред се и другари, така да немало ништо повеќе од тоа. Не лажам, да сме биле или нешто димало ќе кажам, ама не. Не сме ништо повеќе од другари. Која ти е најдрага песна од твоите што ги имаш извадено? Љубиме. Љубиме ми е најдрага. Не знам, така ми влезе во срце некако највише што која снимав како демо првиот пат. Осеќав дека така е песната певлива и дека брзо се памти. Не знам, модерна е, таков некој модерен звук има. Брзо се памти и затоа можам да одвам Љубиме. Се плашиш ли од трач муавети за себе? Не. Не те допира трач муавети? Па, нема, веќе кога се бавиме со оваа јавна професија, ако си спремен, треба си спремен на се. Така да нема плашење, треба се навикнеш само и... Што е тоа што го имаш најлошо чуено за себе, знаеш дека не е така, а ти извадило од кожа? Па, не знам, Никола, да се многу работи имам слушано. Пред се тоа дека многу малку луѓе ме познаваат лично вака и кога ќе слушнам, бегај вириво арогантен, дигнате, не знам зашто, може би така делувам, бидејќи јас сум повлечен, не комуницирам со секого, позатворен сум, порано бев многу отворен со луѓе и искрен и го сменив тоа. Кај мене може би и тоа делувам така, ама ете тоа ме допирало, можам да кажам, ме нервирало порано, арогантен, дигната, од кој ќе ме запознаат, самите ми имаат кажано тие луѓе што мислеле, мислев дека си такова, му свери видов дека не е така. Почна да настапуваш редовно. Во кој град си поминал најдобро, каде баш не те прифатиле добро? Па, ќе бидам искрен, до сега кај да сум настапувал било солидно окей, не можам да кажам најдобро, зашто за најдобро треба уште многу сита работиме. Нема десетка, како ги кажат, само 9,5. Најдобро си поминувам искрено на домашен терен, во Скопје, бидејќи сепак сум јас од тука. Можам да кажеме во интермецо пееме четвртоци на X Unite, така да до сега најубави журки ми биле тука во Скопје во интермецо. А најлошо да одвам, не знам што да ти кажам, кога имав еднаш многу лоша случка и ќе ја кажам, еве, тоа беше лани во Охрид. Почна се полни диското и влезе рација со полиција, имаше доста малолетни и немаше настав, да. Скоро поле и повеќе ги извадија и се испразни, газдава ми вика, брат, вика, нема пејање. И така се осеќаш малце глупаво, ама тоа е појако, не си крив. Се соочуваш и со негативни коментари, како влијаат на тебе? Порано многу, кога почнував, ама добро, тоа е сепак не искуство, ги гледав и ги пратев тие коментари, ме допира, ама сега ми е баш добро тоа да има негативни, зашо ако цело време те почитуваат и зборат само добри работи за тебе, значи дека пак не вредиш нешто, вака работиш, им сметаш и нормално е да се збори нешто негативно, така да знам да ги прочитам, не викам дека не, и некојаш ми е дори смешно кога ги прочитам тие вулгарни збори и вреѓања, да малко. Каков тип на девојки преферираш и што те привлекува највеќе? Тип на девојки висока сакам да биде, пред се. Боја на коса тие работи не ми менува многу, ама ако веќе се треба да одвоја, може да биде така. Плавуш? Не. Плавуши не ме привлекуваат воопшто. Кафе на коса нешто или црна. Слушаш ли македонска музика и кој во моментов според тебе најдобро се работи работата? Слушам македонска музика, да. 90% си слушам македонско во моето слободно време, кога можам, а најдобро да ги извам како артисти, како бенд, како група во Македонија, ДНК. Зашто 25 години на естрада, цело време да си активен, цело време да снимаш проекти, да полниш концерти, да имаш настапи. Панчо ми е и добар пријател пред се во приватен живот. И можам него да го извам и Андреј, ДНК. Така да они најдобри се во Македонија според мене. Ти посакувам многу успех со новата песна што изади, многу успех на настапите, за крај што ги им порачаш на твоите фанови.
Фала ти, Никола, фала ти уште еднаш на поканата, што бев денеска дел од Джешко Столче, и да се дружиме, да се гледаме само зуба и работи, а на гледачите ќе им посакам да си бират свој, да се здрави, живи и да работите, ако сакате тоа да ви се случи само работа, труд, и не може да не ве допре тоа. Така да работа, труд и бидете свој. Фала ти много. Фала и на тебе. Иди, иди, километрима, далеко сам ти ја од љубави, лепа жено, километрима, далеко сам ти ја од верности, не, не,